почитувани представници на медиумите, денеска сме тука во име на иницијативниот одбор за протестите кој што ќе се одржат утре на ова место со почеток во 14 часот од Плештот од Скендербек ќе маршираме до судската палата. Јас сум Бурим Алими, син на Абдул Фета Алими. Ние како семејство, заедно со многу пријатели на татко ми, ја превземавме оваа иницијатива, бидејќи цениме дека татко ми е жртва на политички монтиран процес. Затоа што татко ми на 27 април беше на задача и ги штитеше пратениците во собранието. Во име на иницијативниот одбор ги повикувам сите граѓани, без разлика, да ни се придружат во овој протестен марш, бидејќи не е само татко ми жртва на политички монтиран процес. Има и многу други. Денес ми се случил мене, утре на некој друг, пред мене на многу други. Затоа ве повикувам сите заедно, утре да го кренеме гласот на разумот и да им кажеме стоп на сите политички монтирани процеси. Ние нема да застанеме тука. Правдата ќе ја бараме до Страсбур ако има потреба. Има многу луѓе, граѓани, што ни се обратиле и изразиле подршка, изразиле желба утре да ни се придружат за утрешната за утрешниот протест кој што ќе го одржиме. Очекуваме дека ќе има многу луѓе.